Започнаа градежните активности на улицата Првомајска во Штип, каде се предвидени санација и промена на водоводната линија, со што ќе се реши децениски проблем. Се наоѓаме на улица Првомајска, која што е една тешко пристапна улица во еден терен кој што е со тесна конфигурација. Затоа во годините наназад ретко когаш некој замислувал и се одлучувал да влезе со работа во еден ваков терен. Као денес, јавното претпријатие ИСАР започна со решавање на деценискиот проблем и барањето кој што го имаат секојдневно жителите на улица Првомајска. Значи, се работи со голем интензитет за промена на водоводната линија во должина од 260 метри по целиот потек на улицата Првомајска и санирање, односно активности за промена и поставување на нова водоводна канализација на дел од улицата која што низ минатото ни создаваше проблеми за тековно одржување. Оваа активност се предвидува да трае неколку недели поради тешко пристапниот и тесен простор за работа, за што градоначалникот упати порака кон жителите. Активностите се предвидени да траат со недели заради конфигурацијата на теренот. Во име на сето она кое што ќе се случува, замолувам за трпение од страна на жителите, затоа што повеќе од 30 години оваа улица е изградена од самофинансирачки извори на жителите и проблемите кои што претходно јавното претпријатие ИСАР ги имало со честите дефекти на водоводната мрежа, барањето на жителите за асфалтирање беа клучни за да влеземе, се зафатиме со активности и во следниот период ја завршиме и оваа улица. Освен овие, активности се предвидени на повеќе локации низ градот со цел подобрување на инфраструктурата. Паралелно на оваа улица се работи на неколку позиции во нашиот град. Се работи на улица 15-ти корпус, исто така со промена на подземна инфраструктура, а веднаш потоа во текот на следните два дена и асфалтирање. Се работи на улица Пиринска на поставување на тротоарските површини и припрема за асфалтирање. Се работи на оваа улица, се работи на неколку локации, нешто што со години наназад требало да биде завршено, но едно заради незаинтересираноста, второ заради неажурноста и веројатно заради некапацитетноста со финансиски средства, никогаш досега не било направено вакви зафати да имаме на територија на општина Штип.